Советниците во Советот на град Скопје денеска едногласно дадоа зелено светло за основање на акционерско друштво за енергетски дејности за подрачјето на Скопје. Како што образложи градоначалникот Петре Шилигов, кој воедно беше и предлагач на точката, друштвото ќе се основа со основна главнина од 25.000 евра, обезбедени од буџетот на градот, а ќе се занимава со вршење дејности за подрачјето на град Скопје за снабдување со природен гас и топлинска енергија. Градот Скопје во оваа работа ќе влезе со точно определени зони кои што ќе бидат предмет на рапидно зголемување на топловодната мрежа, бидејќи таму е логично да се развие топловодната мрежа како начин на загревање на домовите. И има делови од Скопје каде што имате преголема загуба на енергија и каде што нема логика да ја носите цевката со топлотна енергија, кои што ќе бидат примарно гасифицирани како начин на затоплување на домовите. Со цел брзо и ефикасно приклучување на системот на централно греење и започнување на процесот на гасификација на градот, граѓаните на Скопје во претстојната грејна сезона ќе може да почнат да ги користат услугите на новото претпријатие за енергетски дејности. Друштвото, заради вршење на дејностите за снабдување со природен гас и топлинска енергија, ќе основа едно или повеќе трговски друштва на начин и во форма потребна за вршење на дејностите во согласност со законот, а управувањето на друштвото се организира според двостепениот систем на управување, преку управен и надзорен одбор. Согласно законската регулатива, една фирма не може да се бави со производство и со дистрибуција на енергија. Токму заради тоа акционерското друштво ќе се јави понатаму како основач на две друштва со ограничена одговорност, во кои што едните ќе се занимаваат, едното друштво ќе се занимава со гасификација, другото ќе ја превземе топловодната мрежа и ќе се занимава со дистрибуција на топлинска енергија. Со оваа одлука се задолжува градоначалникот на град Скопје преку администрацијата на градот да ги изготват статутот и другите потребни акти за основање на акционерското друштво. Одлуката ќе стапи на сила со денот на објавувањето во Службен гласник на град Скопје.